Dobro večer. Večerva na Win-Win. Мој гостин е лидерот на Унитети, Газим Острени. Добро вечер. Добро вечер. Пребројувавме пред да почнеме со емисијата, сме се виделе последен пат во некоја друга телевизија, друго студио, 12 години мислам, вие звезда на Дуј во председателската кампања. Тогаш и изненадување, морам да речам, скоро за сите колеги кои во таа серија одработеа интервју. На 74 години би требало, господине Острени, или да сте активен во Сдруженијето на пензионерите, ама таму сите го подржуваат Груевски, но изненадувачки е дека на оваа возраст вие решавате да ја напуштите Дуј и да оснивате партија со намера дека ке им ги поматите сметките, не затоа што сте опасно лути на Дуј, туку едноставно затоа што повеќе не заслужуваат сметката, рачунот да завршат на Илинденска број 2 како легитимитет на Дуј. Видете, се ово што го сработивме со формирањето на Унитети е наша тенденција со одредени другари кои исто така бе ангажирани уште во почетокот кога Дуј се создаваше како партија. Увидовме дека не можеме да учествуваме и да постигнеме резултати во реорганизацијата на Демократската унија за интеграција. Со оно што се случуваше таму, нормално дека не можевме да се слагаме и одлучивме да основаме нова политичка партија, Унитети, во смисла на унитет на диверситетите, на единство на разликите. Таа борба политичка треба да продолжи. Делбите и поделбите се прилично длабоки, меѓунационални, па и внатре во самите етнички заедници и резултате на начинот на владењето во Република Македонија. Затоа што јас кога учев, а верувам и другите, пошто во филозофија и социологија е тема таа, имаше став дека човекот за човек е волк, односно homo homini lupus est. Но подоцна од други автори има една многу добра констатација и мислам дека е реална, да е владата таа која го прави човекот за човека волк. И ете, имаме можности сега да видиме што се случува, сите сме против сите на некој начин и борбата што треба се води е прилично тешка. Народот е во апатија, не им е многу гајде што се случува. Затоа што дошле до заклучок дека иако... Не можат да влијат на судиштата. Не можат да влијат во состојбите, не можат да ги исправат. Во некој интервју Ахмети рече дека многу емотивно го доживел вашето заминување. Безмалку во секој поглед ве чувствувал за татко, дури за најинтимните работи разговарал со вас. Предпоставам дека кога луѓе се соборци во некаква идеја, какве што вие сте биле 2001 година заедно, таквите разделби условно во политиката, искрено е да се рече дека веројатно прават такви лични ломови. Меѓутоа, подоцна, дали за вас како човек кој добро ја познава однатре Дуј, беше разбирливо дека нема да навлегуваат во директна конфронтација со вас, со луѓето кои поминуваат во Унитети, ама релативно после тој молк му посакуваме среќа на Острени и пријателите во намерата да регистрираат нова политичка партија, тргна една чудесна формулација, која може да има некаква врска со вашето минато. Вие сте шеф на територијалната одбрана во Дебар долги години во поранешна Југославија, а таа слови вак. Странски служби ја разбиваат Дуј и албанското јадро,
правейки намерно и свесно партии со кои ќе го уништат легитимитетот на албанците и нивната можност сериозно да бидат представени во македонската влада. Од тоа исчитувам дека најдиректно тоа е смислената формулација со која се реферира кон вас и унитети. Па, јас мислам дека е тој метод на работа остаток од бившите централистички системи. Повадјаќи од такви тези, Енвер Ходжа ги застрела сите своји другари. По Румунија, секте, во Југославија исто така се случуваше. Беше систем кој најлесно се ослободуваше од луѓето ако ги прогласеше за непријатели. Тоа го имаме и тука со Ченто и со другите дејци. Меѓутоа, после толку години, да не бидам погрешно сватен, ово не го велам дека го правел Али или некои други, али се нафативме во една теза од пропаганда. И сакам да ја објаснам дека таа веќе за народот е јасна. Се отворија сите работи сврзани со минатите системи и сега некој сака да користи таков начин на делување, меѓутоа мислам дека тоа не вреди, затоа што ако некоја странска служба требала да ги разбие албанците, тоа требаше да го направи во текот на војната во Косово, кога и јас бев таму, па и Али, и исто така и во 2001 година тука. Ако не успеале таму и тука, тогаш тие странски служби не постојат со проект против нас. Стварно е дека имавме добри односи и остануваме поново како стари пријатели. Меѓутоа, луѓето отидоа и понатаму, сметајќи дека ние сме се одвоиле да јас ги соберам гласовите и на крај да се вратам во ДУИ. Морав да земам еден лош пример во некоја телевизиски канал во Гостивар или кај Бехотетово. Им кажа дека јас не сум црв да лови риби, али со мене. Тоа го погодува мојот авторитет. А и не лови риби, мислам дека чува овци. Така да, не може би, не ни соодветно. Така да, сета таа пропаганда... Се погласни се, коментарите кој ДУИ е прилично затворена, скоро ист модел како ВМРО-ДПМН е. Едва знаете кој во суштина каква хиерархија одржува таму, но оно што излегува надвор е некаква јасна констатација дека Али Ахмети таму е само име, останото е веќе овој славниот од војната острени не е веќе таму, Али Ахмети е само име, а некои други ротвајлери таму си бркаат политика и дека таму од внатрешните конфликти Чаерско, Кумановско, не знам, Кичевско крило не може да се испорача никаква конзистентна политика. Ако сте го толерирали и наблюдувале сето тоа, тогаш или предолго сте молчали, имаш и такви коментари, дека прелистале по записниците, па вие по Богу скоро и ништо не сте зборувале на средбите на раководството. И одеднаш вие доаѓате до ситуација во која или состојбата е, или ДУИ ќе го напушти Груевски, или Острени ќе го напушти ДУИ, бидејќи до ден денеска тие не го напуштија ВМРО-ДПМН, така се отвара патот или логиката дека ќе пробате на некаков друг начин со некоја друга агенда. Граѓаните, па и вие ме познавате, јас сум во основа војник, јас бев генерален секретар на ДУИ и немаше потреба јас да на председателство му се спротеставам на мојот председател. Кога јас имав услови, постојано да разговарам со председателот, да менуваме мислења по одредени прашања за кои јас сметав дека треба да разговарам. И ово што јас го велам не ја нарушува демократијата, затоа што јас таму не бев обичен член, него бев генерален секретар кој ја водеше работата на партијата. После ги... тоа бил и Абдулакима Демија, генерален секретар. Да, се... како кој ги гради, да кој да како ги гради односите, тоа е друго. Авторитетот. Мој впечаток е дека сега, оно што вие констатиравте,
е дека Дуи сега действува како дифузна нервна система, што значи дека има повеќе гангли и исто како кај мафијашки, тоа се вика повеќе гангови. Не, кај не, не, како кај црвите политички, мислам, не оно другото. Како кај црвот, ако го пресечете во средина, пола оде наваму, пола натаму, продолжува затоа што има други центри, не, нема централен мозок. И моментално делува, имам печаток дека делува дифузно. Треба ово да направиме, треба оно да направиме. Пред 6 месеци го оформија штабот, го поставија на шефот на штабот изборен и он ја води на некој начин политиката на Дуј. Добро го. Он се представува, кажува што ќе биде, како ќе биде. Он нема легитимитет политички. Шефот на штабот, онај кој го води штабот, е извршен орган. Он треба да ја спроведе политиката на председателот и председателството. Унитети, единство во најблискиот пред, може би не целосниот точен превод на македонски, сдружение, веројатно. Тој седничкиот, кога зборувате за единство, дали останувате во таа анахрона дефиниција единство на албанците, бидејќи имате и доволно причини сега и за тоа да зборувате после вакво однесување на Дуј, после вакво разнебитување во албанскиот кампус, или сепак со оглед на годините и искуството, разбирате дека сега фактор број 1, кога спомнувате единство, мора да биде некоја друга дефиниција на тоа единство? Како јас тоа го разбирам, тоа е единство на разликите за кои ние имаме потреба. Внатре, во албанскиот кампус, така да речам, во етничката заедница, политичко единство ни треба. Понатака ни треба единство внатре во оквир на Република Македонија. Да имаме заеднички ставови, да имаме заеднички одлуки, да ни функционира правниот систем. Ние сме се разгранили. Еве, ситуацијата во која се наводја, Република Македонија е последица на сето тоа што се случувало со години. Ова е политика и европска. Нова партија, обично која сака да се проба на избори, избира еден или друг пат. Или да има премногу во медиумите за да побрзо го дефинира својот профил, или трпеливо и упорно да ја гради својата инфраструктура, затоа што вие со проектот отпочнувате буквално во постојани најави, ке има избори на 24, па сега ке има избори на 5 јуни, па ке видиме дали ке има избори на 5 јуни. Тоа што ме изненади е дека вашиот конгрес по бројот на делегатите, бога ми ја стигаше онаа бројка која што ја одржуваат моќните партии, да речеме СДСМ, има само 200 повеќе делегати од вас на своите конгреси. Тоа ли е војничкото искуство на човек кој што знае дека без терен и без инфраструктура немате што да зборувате во политика, дополнително во услови во кои што овие што се староседелци во политиката или седат во државните институции не одстапуваат од тие славини кои ги користат обилно за да го задоволат следниот изборен циклус? Нашиот став беше да водиме сметка и да не го користиме законскиот легитимитет што ни го дава со регистрација на партијата. Собирате 1000 подписи, со тешкоти или без тешкоти, и со тоа стекнувате право. Вие имате собрание, председателство, председатели, работите. Меѓутоа немате конгрес. А немате конгрес затоа што немате ограноци. И ние не можевме сега, јас не сакав да се повикуваме ние на тој легитимитет што ни го дава законот, туку сакавме да имаме легитимитет на нашите членови. И затоа донесовме одлука да побрзаме, да ги оформиме ограноците и подограноците на партијата, да го одржиме конгресот, да донесеме статут на конгрес и да донесеме политичка програма, за да го трасираме патот по кој сакаме да одиме.
se создадува услови, со, нормално со мака, со тешки маки, тоа оди, треба да патувате почесто, да разговарате со луѓето, да создадете база и после тоа да можете да го одржите конгрес. Себе сега гледам една политичка партија, се уште на собрание одлучува да го менува председателот. Не може, мислам дека така не може. Председателот, политичка партија треба да има највисок орган, тоа е конгресот. Оти ако го бира собранието председателот, го бира и председателството. И према тоа, по чему овој раководи, во чие име? И заради тоа, поради тој легитимитет, ние моравме вака да направиме. Нормално дека имавме поддршка и отидовме на поголем број делегати, затоа што поедини политички партии одат на популистички начин. Собираат луѓе од сегде, прават еден скуп, овластуваат некого, овој ќе не биде таков или таков во функција. И народот кога гледа преку влијанието на телевизијата, печатот и другите средства за јавно информирање, стекнува дојам дека се тие многу јаки, а во стварност ги возат луѓето. Заради тоа се определивме да имаме поголем број на делегати и така е прв настап да учествуваат повеќе луѓе во одобрување на програмата и политичката програма, на статутот и политичката програма на унитети. Господине Острини, долга беше таа битка на ДУИ да стигне до таа формула која не е запишана ниту во Устав, ниту во Закон, дека победниците на изборите да прават заеднички влада. Добронамерните аналитичари, би можел да речам дури и пријатели на ДУИ, ги предупредуваа дека еден ден, поради желбата само тоа правило да функционира, ќе бидете сериозно во проблем, затоа што тој другиот, кој што ќе ја држи реално владата, ве дочекува како избојан резултат и вели, аха, вие сте ми како три од карти, влегувате во владата, и потоа, без никаков политички договор, разговор, програма, тоа продолжува да функционира секој по своите шини, се разбра со согласност, се наплаќа веројатно одлично, и тоа е замката која дефинитивно го потроши ДУИ. Помамени помеѓу изборот за тендерите, тие буквално ја соголија секоја политичка агенда која ја нудеа на изборите, и ги оставија албанците во ситуација толку многу бесно да зборуваат за Груевски и да заборават за овие кои изборниот резултат им го барат за да однеле легитимитет од албанците во владата. Не бевте свесни порано за тој проблем додека седевте во ДУИ? Видите, јас од 2006 веќе се повлеков. На некој начин ме замоли да останам председател, подпредседател. Вие рековте сама дека му беше тешко на Али кога се одвоивме поради начинот на размислување. То ние не сме се одвоиле, не сме непријатели. Децата се делат со татко му, стануваат возрастни, имат своји деца, семејството се зголемува и секој оди на свој правец. Кај политичарите и кај другите луѓе кои се занимаваат можеби и со наука, не мора секогаш да мислат исто за да бидат постојано заедно. Начинот што се спроведуваше од 2006, мислам, наваму, 2006 ВМРО не ја зеде ДУИ во коалиција, па дојде 2008, проблемите што беа во текот на изборите искрсна, и тогаш се воспостави ово правило да победникот кај албанците биде во коалиција со победникот во политичките партии од македонскиот блок. Лично мислам дека не ово што се правило, него и порано и што ќе се направи на ист начин, е штетно за Република Македонија, затоа што со национални партии не може да се изгради граѓанска држава. Треба да се надмине
To je степен на развој. И веќе приметуваме дека улицата зборува и на македонски, и на албански. Прилкон разни настапи на граѓаните и на политичките партии, има национални символи на државата, на македонците, на Македонија, на албанците, односно национално знаме на албанците и така натаму. Тоа веќе се стигнали дека совеста кај обште, кај граѓанинот македонец, односно и албанците, израснува на повисоко ниво и бара друг модел на организација кој не може да се постигне со национални партии. И со тој принцип дека на денот на изборите едни стануваат власт, а други им доаѓаат како гости во владата. Така, али ја би рекол како мачка под софра народот вели, затоа што тој чека тогаш да го нахрани некој. Ама мачката знае дека на таа софра има доволно и не е проблем да седи. Не е проблем да седи. Да, и затоа така се случува. Кога се гледате со опозиционите лидери, еве сеќавам го користам тој термин македонски, разговарате ли на ваков начин со Заев? Се видовте со него, се видовте со Иван Беличков? Да, јас мислам дека Социјалдемократскиот сојуз, конкретно Заев, дава надеж за движење во овој правец. Затоа што ово не може да го постигнат само албанците. Без љубов од двете страни не може да имате брак. И таму созрева ситуацијата. Јас сум скептична кон таа дефиниција дека толку брзо се развиваат работите, па кога ќе ви речат, знаете како, овој пат многу албанци ќе гласат директно за СДСМ. Велам скептична сум кон таквите пораки, ми се чини дека да. се некако предвремени, но еве ајде да ви верувам дека некакви мостови се возможни ако двете страни зборуваат со јазик кој не исклучува и денот на изборите не го дели на наши и ваши. Јас мислам дека на така да речам граѓанското организирање на партиите, односно на Република Македонија, треба да и преходи равноправноста меѓу етничките заедници. За да нема разлог зошто би барал некои повеќе гласови да не му наштети овој другиот или обратното. Ако се решени правата, основните права, ако се решени личните слободи и права на граѓаните и основните права, тогаш нема разлог, иако имат равноправен третман, се разбира, нема разлог зошто да постојат национални партии. Меѓутоа, тоа може да треба да и предходи подготовката. Во ова смисла, јас би рекол дека... Но ние не сме, господине Острени, во таква атмосфера. Не, напротив, не сме сега задоцнето, да речеме, ние дуј добиваме постојани пораки, дури кога ќе ви дојдат на интервју. И со новинарите се однесуваат, вие македонците, гледате си таму Груевски, ние сме си задолжени за албанците. И не вреди да му ги пребројиш сите министерства, во кои јас мислам дека овој шефот на изворниот штаб на дуј води така, економија за сите. Ние не мислиме така. Не мислим ме дури дека крстот треба да се гради во другата страна на Вардар. Ние мислиме по-друго и јас мислам дека ако албанците се зачленуваат во Социјалдемократскиот сојуз и ќе гласаат во ред. И кај нас би се зачлениле македонци, некој не може да му забрани. Он е граѓанин, а нашата партија е граѓанска. Меѓутоа, во ова сега ситуација ќе се разгори друга ситуација. Албанците ќе се раштркаат како капките од дождот. И нема да создадат една енергија, агрегат, кој ќе го движи ово прашање напред. Албанците ќе го изгубат оно што треба да предпоставува притисок врз другите за равноправност, а потоа да следи ово што ќе создадеме граѓански партии, граѓанска држава и така натаму, затоа што во таква ситуација веќе не е многу значајно, не барате ништо национално. Барате економијата да оди напред, да се развива. Видите, во Соединетите Американски држави имаше проблем со правата на црците, така ние ги викаме сега, со африканците, да речам. Кога одлучија
organite во Америка дека треба да бидат равноправни, тие веќе се равноправни. И кој ќе влезете на граница, одма со нив се сретнувате во разни и значајни служби. И овде кај нас сега, ово што го зборува Заев, мене ми се допаѓа, и би сакал сите да го прифатиме тоа како повисок степен на развој на свеста на нашите граѓани во Република Македонија, да направиме заедничка држава, да престанеме со овој расправијата чија е Македонија. Па на луѓето искусен, што живеат тука. Вие сте искусен човек, кога би ве прашале за совет. Еднаш сте учествувале во создавањето на инфраструктурата и на шемата на луѓето кои ги поделиле бригадите 2001 година и кои што го завршиле, како го нарекуваме се уште, конфликтот од 2001. Се воздржуваме да речеме војната 2001 година. Не, по меѓународно право треба да речеме внатрешен вооружен судир. 15 години после тој вооружен судир, дури и кога за крст во Бутел сака дуи да протестира, мора да излезе со комплетното своје раководство. Гледаме се помалку бесни луѓе кои што можеше да ги видиме до пред десетина години во секоја прилика која ќе паднеше на памет на партијата дека треба нешто да згрее од таа приказна нашите против вашите. На вистина мислите дека до тој степен отчука часовникот на таквите мали политички вежби кои редовно доаѓа како доза пред изборите? Јас ја спомнав преска ситуацијата дека владата е таа што ги прави луѓето такви. Ќе кажам еден пример, не знам дали стварно се случил, во Босна, во Кралевина Југославија, се скарале србите и босанците, односно хрватите, дали да користат латиница или чирилица. И се степале. Во судот, кога дошле, пресудил судијата и ги вика да подпишуваат записник, ние тиот и другиот не знаеле да пишуваат. Сакам да кажам дека се тие наметнати состојби кои се користат во вакви прилики, посебно сега во ваква ситуација во Република Македонија, не треба да се направат такви предизвици. Што би направиле вие? Јас не би го градел ни крстот, а не би го поставил ни орело тука. Значи, почнав намерно од крстот, бидејќи она што е горе орел, е всушност во таа композиција иконографијата на она што всушност го пишува долу на плочата. А тоа што го пишува на плочата е длабоко поврзано со вашата мисија 2001. Па кога ќе добием одговор од човек кој сака да се бави сега сериозно со политика и да се трка на следните избори, дека не би го поставил во овој момент тоа обележје, тоа треба да го разберем во низата на она треба да внимаваме на секој чекор, наспроти одговорноста дека кога зборуваме дека мораме да си подадеме рака во смисла на довербата, тогаш мора да внимаваме на секој сигурно, чекор. Сигурно, видите, овде имаме судир на две проблеми. На еден, за ово време зборуваме сега, непотребен, затоа што албанците немаат проблем со етничкиот идентитет. Оној орелот во ова прилика, што би значало? Тие да успева да се договара со Груевски, да ги поставеа заслужните граѓани, како Чемаља Голи, брат му Неджата Голи, Чемаља Голи, член на председиумот на Македонија и учесник во првото заседание, како се. Овој брат му, Неджата Голи, подпредседател на владата и министер за социјални прашања. Убиен во затвор и се требаше да се направи споменик, никако. И зашто не го направија споменикот, не го орелот? Ние веќе во употреба е националното знаме на албанците, никој не им пречи, така да речам. И во ово време да се направи таков предизвик, мислам дека нема потреба, а проблемот со крстот е исто така. Тоа е верска определба, верски симбол кој треба да биде до црквата. И тој прогласува мир, љубов меѓу луѓето и се оно што е добро. А во ствари се користи за да направи се што е лошо. И сега, ако тука се најдат овие што го штитат крстот,
со оние што го штитат орелот, што ќе има, која е последицата, секој го знае. Такви символи треба да се стават, али добро подготвено порано, меѓусобно добро разбирање и да бидеме заедно кога ги поставуваме. Господин Страни, овде правиме пауза за реклами. Во ред. Искористете ги одличните услови за стекнување собствен дом. Во промотивниот период до 31.3.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт. Добро е да знаеш дека имаш некој што секогаш е тука, подготвен да ти го олесни денот. Со ePunkt плаќајте ги онлайн вашите фактури за електрична енергија со само еден клик. Регистрирајте се за ePunkt на evana.mk. Evana, секогаш тука за вас. Подготвени сте, деца? Да! Новата супа Маги Сунгер Боб со повеќе зеленчук и со побогат вкус за уште поголема забава во чинијата. Сакаме уште! Маги супа, само најдоброто за вашите деца. Ви благодариме за заеднички поминатите 150 години. Природата секогаш ни дава одговори на сите прашања, а ние треба да отвориме очи и меѓу многуте да го препознаеме решението што го бараме. Најдобрата шанса за тоа е утрото, кога првиот допир со природата ја разгорува фантазијата и го гасне прашањето «Што да правам денес?». Секој ден носи нови можности, а вистинската се гледа само кога ширум ке ги отвориме очите. Природа што ширум ги отвора очите. Нескафе Класик. Супер наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 машини за перење. Секој ден по една и многу други награди. Отвараш, уживаш и машина за перање добиваш. На здравје кафе со Елит Кафе. Штеди секој викенд само во Тинекс од 11 до 13 март. Свински бут 239 денари, свински кременадли 209 денари, свински ребра 199 денари, свинска плешка 229 денари, киви 48 денари, кашкавал гауда мелтино 259 денари, детерген за алишта Мерикс 199 денари. Тинекс, секој ден со вас. Подготвени сте, деца? Да! Новата супа Маги Сунгер Боб со повеќе зеленчук и со побогат вкус за уште поголема забава во чинијата. Сакаме уште! Маги супа, само најдоброто за вашите деца. Ви благодариме за заеднички поминатите 150 години. Стил, елеганција, ергономија, атрибути на модерно, лежерно и посакувано. Мондиви. Дизајн, удобност, квалитет. Во сите салони на Мебелви, низ Македонија. Аплицирајте за новата Mastercard дебит без контактна картичка од Шпаркасе Банка Македонија и уживајте во брзи и безбедни трансакции. Подигнувајте готовина без провизија од 14.000 банкомати во 10 земји од групацијата. Шпаркасе Банка, банка на вашето семејство. Најновиот производ од лабораторијата на Доктор Тајс, сирупот Мукоплан Пршлен, помага брзо при упорна и продуктивна кашлица, а препорачлив е за млади и возрасни. Специјалната активна формула го ослободува густиот секрет и ви овозможува слободно да дишате. А Мукоплан сирупот од тегавец помага при сува кашлица. Мукоплан од Доктор Тајс е непобедлив тим против кашлица. Луѓето велат дека почетокот е тежок. Не е. Кога ќе собереш храброст, почетокот е најлесна работа на светот. Три секунди. Три, два, еден и почни. Стартувај сега с
со Нескафе 3 во 1. Нежна ванила или силна карамела. Откри го твојот вкус. Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион. Два типа на кашлица. Различен пристап. Вкус. 60 години знаеме и создаваме, вложувајќи во вашата иднина, постојано поддржувајќи ги вистинските вредности. Заедно градиме подобро утре. Вашата доверба е нашиот мотив за повисоки цели. Вашата сигурност е наша обврска. 60 години Комерцијална банка. Заедно создаваме вредности. Господине Острени, здружени или препотентно велите ќе се пробаме сами на овие избори без оглед дали ќе бидат на 5 јуни или подоцна? Не сме изјавили, имаме став и на конгрес, после и со председателството, да прво се изградиме себе си, да бидеме добри надпреварувачи, да имаме добра кондиција, добра изборна програма и после да размислуваме за коалициите кои се можни во... Ба, околностите диктираат друга динамика. Вие одлуките ќе мора да ги носите релативно брзо, ако мислите на овие избори да користите можноста за некаква здружена опозиција која би била одговор или алтернатива на ова што го нарекувате ДУИ ДПА, тоа ти е исто. Мислам дека треба подлабоко да се размислува. Јас не сум пристаница да одиме по практиката досегашна. Само симболично да изгледа дека е тоа здружена опозиција, а во основа својот потенцијал да не поправа нешто. Треба, прво треба да се анализира. Ние подготвуваме еден материјал, што значи коалиција. Како се тоа прави? На што се базира? Оти фечаток е и кај македонците, и кај албанците да коалициите помеѓу етничките заедници се прават после изборите. И инсистира да кажуваат дека немаат ништо тие со македонската партија. А у ствари, времето покажува и настаните дека ДУИ никако не може да се отцепи од ВМРО. Затоа потребна е студија на овој проблем, кој ние веќе го анализираме и треба да дојдеме до одреден заклучок каква коалиција ни треба меѓу овој албанскиот блок на политички партии. Треба да се анализира и тоа како после или пред со македонскиот блок. Нормално дека треба добра волја за ова работа и меѓу албанските партии и со одредена политичка партија од македонскиот блок. Не можете и после изборите, не можете со сила да бидете во коалиција со некоја партија која е на власт. Или во денеска изгледа прилично, бидејќи колку и луѓето довела дека за избори се подготвувате студиозно, толку колку што ви се парите, ресурсите, можностите, но кога знаете фиксно кога е датумот, ако се редовни, тоа неминовно точно го знаете, но дури и за вонредни избори имате некакво разумно време во кое се подготвувате. Ова сега ќе бидат, па нема да бидат. Па пак ќе бидат, па нема да бидат. Веројатно дополнително прави проблем. Yeah. А згоре на тоа, изгледа денеска луксус да ги прашуваш партиите што имате во партија, во програмата, кога всушност треба да се справувате со проблеми за кои секој ден сме бомбардирани, кои се предпоставувам во редни околности и за далеко посериозни партии со подолг стаж, а не пак за ново формирана партија. Доколку тргнуваат повторно амбасадорите на некакви консултации со парламентарни, вон парламентарни партии, 5 јуни, ви изгледа ли тој
извесен како датум во рамките на кој можеме да стигнеме се што сега како една лавина го вади надвор ова објава на Државната изборна комисија за увид во избирачкиот список. Тоа е веројатно сега веќе клучот на проценката. Да, ние веќе ги централниот штаб го оформивме. Донесовме одлука за формирање на штабовите на ограноците, тие веќе се формираат по тексе. Очекуваме овие 2-3 дена да ги носат податоците за формираните штабови на ограноците. Во текот на март ќе имаме тренинг, вежбање и подготвување на штабовите централниот и општинските. Со општинските шефови на штабови веќе имавме подготовка да ги припремиме. Добро, како да го скратиме заменските ваши техники. Така, и сметаме дека во текот на март ќе завршиме со формирањето на штабовите, ќе бидат на ниво на извршување на собствените задачи. Во текот на април политичката програма е свежа, нашата, и не е школска политичка програма, него е реална, оно што се случува и што е состојба на територијата. Да. А податоците што секој ден ги добиваат граѓаните, да, од состојбата на избирачкиот список, и добар дел прави таква пизма во која им е потпално неважно што сте напишале во програмата. Имате ли чувство дека се изоштрува тој став дека и едната и другата партија, која сите овие години се власт, мора да бидат казнети затоа што не довеле до ситуацијата да бидеме стадо кое е невозможно да се преброи, дека манипулацијата, никој не тврди дека сите се фалсификувани глас, но таков нерат во избирачкиот список, а таква спокојност денеска на поранешниот премиер во објаснувањето на евентуални мали прекршоци ако некој не се пријавил на својата адреса, што потврдува дека слепилото и понатаму продолжува да функционира на таа страна. Дали повеќе работа ќе ви заврши фактот дека дуи во добар дел со истиот рецепт го има и користен овој механизам и кај албанците, или ова што вие сега го трошиме времето и објаснувате штабови, програма, политика? Ние во нашата програма на конгресот и после тоа имаме став да не се учествува во изборите доколку не се прочисти списокот на гласачите и доколку не се донесе законот за средствата за јавно информирање. Добро. Има ли активна позиција тоа што вие го нарекувате ваше членство? СДСМ се обидува да отвори телефони, да помага секој да се обиде да пријави се што може да провери во избирачкиот список дека не е во ред. Ова е одлична прилика да пробате какви се вашите активисти на терен, колку се заинтересирани за успехот на била која операција, бидејќи дури да бидат тие и најдобрите, ако списокот е спастрен надвор од добрата волја на оние што се учленени кај вас, повторно ќе загубите сериозно. Обштиот впечаток е дека ова проблематика се реализирала повеќе во македонскиот блок, односно кај македонската етничка заедница. И гледате дека сите оние гласачи, мртви, живи, фалсификувани и така натаму, списоците излагаат од македонскиот дел. Ние за сега, иако сме разговарале со председателите на ограноците, немаме посебни забелешки од овој вид дека има албанци кои фиктивно гласале. Нам не е познато, се случувало и порано и ќе се случува да остане некој што е во диаспора, што е на работа во странство, ќе оди пред изборите или отишол порано, постои можност некој да го злоупотреби тоа и тоа од комисијата, пошто се познаваат луѓето во местата. Такви, мислам дека такви проблеми и понатака ќе има. Не можеме, ние велиме фер, демократски и така натаму, али по некој гласи и ќе оди. Така, во главном не на организиран начин со лични карти, со документи, со патни исправи и така натаму. Денес има две важни изјавата на Коцијанчич, која е поврзана со повторно експресната најава на Уставниот суд дека во среда
ќе заврши целата постапка и ќе гласа околу иницијативата за ингеренциите на шефот на државата во врска со помилувањето. И втората е едно подолго сообщение од канцеларијата на посредникот Ван Хауте, кој што не најавува добри вести, напротив, вели дека е скоро невозможно во досега познатиот формат понатаму да се продолжи околу медиумите и дека ги разгледуваат сите можни алтернативи за промена веројатно на концептот или сега, како се вели тоа народски, од каде да се фати приказната, а повторно да можат нешто барем да завршат, бидејќи ВМРО се уште стои на ставот дека тој човек за нив веќе не постои на преговарачката маса. Проблемот на Уставниот суд е став, обично се вели, не се коментираат одлуките на судот. Меѓутоа, кога има одлуки кои ја донесуваат во опасност и покажуваат тенденција на соработка со криминалот, тогаш треба тоа и да се дискутира. Тоа е еден погрешен став на судот и ние во нашите материјали имаме и уште една оценка, затоа што правичната застапеност и со уставот е тоа регулирано и двојното гласање. За Уставниот суд двојно се гласа. Гласаат еднаштите пратеници, потоа гласаат и пратениците кои не... Начинот како се избират. Така, начинот. Така. Меѓутоа, тој начин не продолжува внатре во судот. И сега видите, ако тоа беше... Ако беат луѓето ослободени од страв дека албанците ќе направат нешто погрешно, и немој да им дадеме можности внатре во Уставниот суд да го има тоа право, тоа ќе беше сега многу потребно и многу исправно. Затоа што судиите албанци... Во одлука 5-4, двајцата да, се... Да, ќе има право, тоа да го стопираат. И видите, на место дводомен парламент, кај нас е тоа. Двојното гласање. И меѓутоа сакаме да има... Сега мислам дека ќе немаме време за ова полемика, подразбира малку повеќе аспекти, ама начинот на кој сега ние разговараме, еве како ќе се спасавме од одлуката на Уставниот суд, замислете да имавме двојно мнозинство, сега двајцата албанци не се во групата пет. Простете, господине Острени, ама многу често властите си правеа вакви шеми со институциите, вела, ха, овде кога сега да го направиме и ове двајца ќе ги ставиме, потоа кога ќе гласат. Да. Во основа, ние повторно разговараме за начин како да ја спасиме правдата. А влегуваме во период на изборен циклус кон кој се надеваме дека ќе ни овозможи трајни шанси да се спасиме на праведен начин. И затоа ми се чини дека со малку трикови не треба да очекуваме дека ќе можеме. Иако ова беше една од работите кои што на дневен ред ги стави ДУИ, па тие беа вџашувачки за ВМРО ДПМН и од тоа не излезе ништо. Зборувам за позициите каде да отиде се Бадетер. Да, да ги збуни таа ситуација и еве сега покажува дека биле за себе во право. Си обезбедувале амнестија за себе. Затоа ово го спомнувам дека од причина што сите оние кои се овластени да гласаат, да донесуваат одлуки и така натаму, пратеници и влада во подготовка на законите, не треба да повадјаат од тоа што тие мислат дека ќе се случува. Двојното гласање спасува ситуација во општо земено. Сега ние само сме во еден брод кој тоне, тоа една одлука да ја замислиме така, и едноставно бараме оние да не гласат, нели? Е, дали нема да гласат, тоа зависи колку се притиснати да гласат. А за ово другото, за законот за средствата за јавно информирање, ако можам така да го наречам, ние ќе треба да седнеме уште еднаш да размислиме, затоа што го ризикува денот на изборите. Нема ништо појако од седма, неслучајно е речено седма сила. Така, мислам дека ве нарекуваат од подамна. Би требало јавно да се откажем од таа позиција, затоа што одамна не сме. Ќе се откажете, меѓутоа некој има потреба за тоа и не сака да се откаже, затоа и не го носи законот.
И таа е голема сила која влага во секоја куќа, не со еден канал, него со 50 канали и од страни држави и така натаму, и подготвува јавно мнение, јавно мислење. Независно дали е тоа што ќе го нафрла како информација, како вест и така натаму, во главном тоа има големо влијание кај луѓето што ја следат програмата. Ако ве делат според тоа каде се седиштата на партијата, вие сте првата во која лидерот не е од Скопје, ама седиштето на партијата е во Скопје. Дује во Маларичица, ДПА е во Тетово, РДК се во Гостивар, они на села се во Струга и вие сте после Демокрација ЕРЕ, првата партија која е доаѓа со штаб во Скопје. Но, дали е фокусот шеската на изборите? Ние сме на крај на интервјуто, само една реченица. Таму се влечат најмногу мандати. Дали е шестата изборна единица, вашиот фокус на изборите? Вашата сигурна база? Не, видите, и првата изборна единица, втора, шеста е најсилна, најголема. Мислам со присуство на овој од албанска етничка заедница. Меѓутоа, ние треба да бидеме присутни не сите изборни единици, да ги замолиме граѓаните да гласат за унитети, нормално од кога ќе слушат нашата политичка програма изборна. И ќе видиме како ќе заврши ситуацијата. Се надеваме на добро. Јас ви благодарам што вечерва бевте мој гостин. Кога ќе тргне изборната кампања, ако тоа биде за избори на 5 јуни, ќе имаме прилика да се видиме со вас или да запознаеме некој од новите звездички во унитети. Предпоставувам дека се нема да биде позаимување од старите партии, дека ќе видиме и некои нови лица. Ви благодарам уште еднаш што вечерва бевте мој гостин. И јас ви благодарам на вас и на вашите гледачи. Веројатно ќе расцветат нови цветиња во унитети и ќе имате прилика да поразговарате. Благодарам уште еднаш. Мало.